Ајатолахот Али Хамнеи е мртов. Иран потврди дека нивниот врховен лидер е убиен во бомбардирањата од САД и Израел. Иранските државни медиуми објавија дека 86-годишниот Хамнеи бил ликвидиран во воздушен напад, насочен кон неговиот комплекс во центарот на Техеран, вест која донесе и солзи кај спикерот на иранскиот јавен сервис. Смртта на Хамнеи предизвика поделени реакции во Иран. Едни слават. Други жалат. Иранската државна телевизија соопшти дека неговата смрт во неговата канцеларија покажала дека тој постојано стоел меѓу луѓето и на чело на своите одговорности, соочувајќи се со она што властите го нарекуваат глобална ароганција. Водачот и имам на муслиманите, неговото високопреосвештенство Ајатолахот Сејед Али Хосеини Хамнеи, на патот на почитување и возвишување кон светото светилиште на Исламската Република Иран, ја испи слатката, чиста капка мачеништво и се придружи на Врховното небесно царство. Иранскиот претседател Масуд Пезешкијан најави одмазда, велејќи дека тоа е легитимно право и должност по убиството на врховниот лидер. Исламската Република Иран ја смета одмаздата кон извршителите и наредбодавците на ова злосторство за своја легитимна должност и право и ќе ја исполни оваа голема одговорност со сите свои сили. Веста за смртта на ајатолахот први ја објавија Израел. Тие соопштија дека покрај Хамнеи, по четирите напади врз Иран убиени се 40 клучни ирански воени команданти. Израелската армија наведува дека Хамнеи бил директно одговорен за насилната репресија врз иранските граѓани во текот на многу години и архитект на планот за уништување на државата Израел. Беше познат како главата на иранскиот октопод, кој ги протегаше своите краци низ Блискиот Исток и до границите на државата Израел. Пред се, меѓу нив беше терористичката организација Хезболах. Врховниот водач на иранскиот режим беше одговорен за терористичките напади против државата Израел, а крвта на многу цивили од целиот свет беше на неговите раце. Нарекувајќи го еден од најозлогласените луѓе во историјата, смртта на Хамнеи ја потврди и претседателот на САД Доналд Трамп. Хамнеи, еден од најозлогласените луѓе во историјата, е мртов. Ова не е само правда за народот на Иран, туку и за сите големи Американци и оние луѓе од многу земји низ целиот свет кои беа убиени или осакатени од Хамнеи и неговата крволочна банда криминалци. Тој не можеше да ги избегне нашите разузнавачки служби и високо софистицираните системи за следење, и тесно соработувајќи со Израел немаше нешто што тој или другите ирански лидери што беа убиени заедно со него можеа да направат. Ова е најголемата шанса за иранскиот народ да си ја врати својата земја. По ликвидирањето на врховниот лидер во Иран е формирано привремено советодавно тело кое најави разорен одговор кон САД и Израел. Таму шеф ќе биде ветеранот во иранската политика Али Лариџани, кој минатата година се појави како една од најмоќните фигури во безбедносната хиерархија. Ајатолахот Али Хамнеи е роден на 19 април 1939 година. Во политичката кариера од 1981 до 1989 беше претседател на Иран, пошто стана врховен лидер на оваа држава.